22 глава. Неговите чувства. Дон го употребуваше својот гнев за да го контролира семејството. Секој од членовите на семејството беше толку загрижен за неговиот темперамент, што своите животи ги живееја одејки на прсти и извршувајќи ги неговите наредби од страв наместо од љубов. Кога неговата сопруга Джени свати дека не само што не треба да го толерира неговиот гнев, туку и дека животот со тоа значи непослушност према Бог, работите почнаа да се менуваат. Не спријателувај се со гневлив и не оди со бесен човек, за да не свикнеш на неговите патишта и за да не наместиш стапица за својата душа. Пословици 22 глава, 24 и 25 стих. Джени свати дека се уште може да го сака својот маж, без да го одобрува неговиот грев, па така почна ревносно да се моли за него секојдневно, и сама и заедно со своите партнерки за молитва. Таа се молеше тој да престане да биде контролиран од своите чувства и место тоа да биде контролиран од Светиот Дух. Нејзините молитви не само што помогнаа неговиот ум да се разбистри доволно за да може да види како се однесувал, туку отворија пат за него да најде сила и храброст да го промени своето однесување. Тајниот подарок ја стивнува лутината. Пословици 21 глава, 14 стих. Најдобриот таен подарок што сопругата може да го даде за да го смири гневот на својот сопруг е да се моли за него. Чет со години беше измачуван од хронична депресија. Иако неговата сопруга Мерилин беше оптимистичка личност, неговите негативни чувства ја растажуваа и правеа да се чувствува безнадежна и депресивна исто како него. Потоа таа прочита за искуствата на цар Давид и свати дека тие го опишуваат токму она што нејзиниот сопруг го чувствуваше. Зашто мојата душа е наситена од страдања, мојот живот наближува кон подземјето, ме вбројуваа кон оние што слегуваат во гроб, станав сличен на немоќниот. Псалм 88, 3 и 4 стих. Се згрбавив и се собрав, постојано скитам натажен, исцрпен сум и сосема сотрен, овкам од плачот на моето срце. Псалм 38, 6 и 8 стих. Мерилин виде дека и покрај длабокиот очај, Давид ја најде својата надеж во Господа и го надмина очајот. Господи, ја извади мојата душа од подземјето и ме оживеа на работ на гробот. Псалм 33 стих. Ке се радувам и ке се веселам во Твојата милост, зашто Ти ја виде мојата неволја, ја позна тагата на мојата душа. Псалм 31, 7 стих. Наклони се кон душата моја и искупи ја, поради моите непријатели, спаси ме. Псалм 69, 18 стих. Таа знаеше дека Бог сигурно има сочувство за Чет, а тоа вроди надеж во неа дека молитвата е клучот за негово ослободување од оковите на депресијата. Таа му кажа на Чет дека се обврзала да се моли за него секој ден и дека би сакала тој да ја информира за тоа како се чувствува. Од првиот ден и двајцата забележаа дека секој пат кога таа се молеше, неговиот дух се подигнуваше. Набргу тој не можеше да ја негира моќта на молитвата и почна да се моли заедно со неа. Тој постојано се подобрува од тогаш. Неговите депресии се поретки сега и тој се справува со нив многу побргу. Двајцата се посветија да го бараат Бог за целосно ослободување на Чет. Гневот и депресијата се само две од многуте негативни чувства кои можат да ја измачуваат човековата душа.
често тие представуваат вообичен начин на размислување, на коему се дава место со текот на времето. Мажите имаат тенденција да веруваат дека тоа е дел од нивниот характер, кој не може да се промени, но овие навики можат да се скршат. Не стој настрана гледајќи како твојот сопруг е манипулиран од неговите чувства. Слободата може да се случи и по само една молитва. Молитва. Господе, Ти рече во Своето Слово дека ги избавуваш нашите души, ако ја ставиме својата доверба во Тебе. Псалм 34, 22 стих. Се молам, името на сопругот, да има вера во Тебе дека ќе ја избавиш неговата душа од негативни чувства. Не дозволувај никогаш да биде контролиран од депресија, гнев, вознемиреност, љубомора, безнадежност, страв или самоубиствени мисли. Посебно се молам за областа на загриженост. Избави го од ова и од сите други чувства кои го контролираат. Знам дека само Ти можеш да избавуваш и да исцелуваш. Псалм 40, 17 стих. Но употреби ме мене како инструмент за обновување. Помогни ми да не бидам повлечена надолу заедно со него, кога тој се бори. Напротив, помогни ми да го разберам и да му кажам зборови кои ќе донесат живот. Ослободи го да ги споделува своите најдлабоки чувства со мене и со други кои можат да му помогнат. Ослободи го да плаче кога треба да плаче, а не да ги затвора своите чувства во себе. Во исто време, дај му го дарот на смеата и способноста да најде хумор во секоја сериозна ситуација. Научи го да не гледа на своите околности, туку да верува во Тебе, без оглед на тоа како се чувствува. Дај му трпение да владее со својата душа и да биде одговорен за неа. Евангелие според Лука, 21 глава, 19 стих. Помазај го со маслото на радоста. Исаја, 61 глава, 3 стих. Освежи го со Твојот дух и ослободи го од негативните чувства во овој ден. Мокни алатки. Кој се надева на себе си, безумен е, а кој постапува мудро, ќе биде спасен. Пословици, 28 глава, 26 стих. Но ете, очите Господови се врз оние кои имаат страхопочит кон Него и кои имаат верба во милоста Негова, дека Тој ќе ја спаси душата нивна од смрт и во време на глад ќе ги прехрани. Псалм 33, 18 и 19 стих. Трпеливо се надевав на Господ, и Тој се наклони над мене и ја чу молитвата моја, и ме избави од длабочината на јазот и од длабока тиња, па ги постави нозете мои на камен и ги зацврсти стапалата мои, а во устата моја вложи нова песна, похвала за нашиот Бог. Мнозина ќе видат и страв ќе ги опфати и ќе се надеваат на Господ. Псалм 40 од 1 до 3 стих. Ја закрепнува душата моја, ме води по патот на правдата заради името свое. Псалм 23, 3 стих. Господ ќе ги спаси душите на слугите своји и никој од оние кои прибегнуваат кон Него нема да биде осуден. Псалм 34, 22 стих.